Добро дојдовте. Денес ќе разговараме за важниот аспект од информатичката писменост, како тоа прифаќањето на лажни вести преку дигиталниот свет може да се спречи со развивање на медиумската писменост. Во светот на дигиталните медиуми, информациите се движат со светлосна брзина. Секојдневно сме изложени на поток на информации од разни извори. Но дали секогаш веруваме на она што ќе го чуеме или прочитаме? За жал, лажните вести станаа дел од нашата дигитална реалност. Луѓето често споделуваат многу лажни информации без разлика дали тие биле намерни или ненамерни, не размислувајќи на последиците, поттикнувајќи паника и споделување на големи лажни информации. Лажните информации кои ни доаѓаат од дигиталниот свет лесно се прифатливи со самото сурфање на интернетот. Со развивање на медиумската писменост, не само што учиме како да читаме и гледаме медиумски содржини, туку и како да ги анализираме критички и да ги препознаеме лажните вести. Преку развивање на медиумската писменост може да станеме посвесни потрошувачи на информации и да ги надминеме влијанието на лажните вести во нашиот дигитален свет.